Досадно. Ај ќе му звонам пак. Психопатка. Што ми кажа, нема. Е, брат. Е, пере. Шо правиш? Не, бе, не, дома сум, со моите нешто работам. Кажи нешто интересно, бе. Некој виц кажи. Па не ми текнува виц, ама ај ќе ти кажам еден така смешни прашања, може? Имаш фрижидер, имаш слон. Како ќе ставиш слонот у фрижидер? Не знам, го сечеш на парчиња и го ставаш. Не, бе, глуп си, не така. Отвараш фрижидер, го ставаш слонот, затвараш фрижидер, толку. Ај сега, кога више го знаеш ова, како ќе ставиш жирафа у фрижидер? Отвараш фрижидер, ја ставаш жирафата и затвараш фрижидер. Не така, бе, смотан. Отвараш фрижидерот, го вадиш слонот, ја ставаш жирафата, затвараш фрижидер. Пе, дај, скрати, многу се глупи овие вицови, бе. Кажи нешто друго. Добро, добро, ајде, друго, ајде, друго, поинтересно, ајде. Слонот прави журка, ги вика сите животни на журкава. И сега едно животно не доаѓа. Кое не доаѓа? Не знам кој не би дошол. Пер, жирафава не доаѓа, уште у фрижидер затворено, дека кога ќе дојде. Ба дај нешто кажи поинтересно, апла досадни ти се овие. Добро, добро, ајде, последно, вика, ова ќе биде интересно, 100%, ајде. Треба да поминеш преку голема длабока река, кај што живеат крокодили. Како ќе пројдеш? Пер, ќе си пројдеш многу лесно, крокодиливе се сите на журка кај лавот. Океј, брат, значи ја ти се јавив дека ми е досадно, ти уште побетер ми го направи денот. Зај, ај чао.